Граѓани донираат кои се принудени да талкаат од институција до институција за еден обичен документ. Администрацијата, вклучувајќи и она во локалната власт, би требало да се стреми кон обезбедување услуги според потребите на граѓаните. Истите да ги обезбедува на квалитетен и ефикасен начин. Незадоволен од локалната администрација и ресорниот министер. Тоа го прифатили. Има луѓе кои што не работат како што. Ни доволно е како што треба, па вие го компензираат нивното. Истражувањето во рамките на проектот, следење на принципите на јавната администрација во зачувување на вредностите на добро управување, спроведено во период август-декември 2017 година, се фокусира на анализирањето на услугите кои се нудат од страна на сите општини во земјата, со учество на 14 локални граѓански организации. Екипата на Скуп замина во Куманово, кај еден од регрантистите на ово истражување. Джеф Македонија ги истражуваше општините Куманово, Крива Паланка и Кратово. Во општина Куманово, кај што јас живеам, граѓаните се жалат дека понекогаш се испратени во повеќе институции за да добијат една услуга, се испратени од една во друга институција за да извадат повеќе документи. Иако општините декларативно изјавуваат дека ги обезбедуваат документите по службена должност од други институции, во пракса тоа го прават само 15% од општините. Додека повеќето обезбедуваат само одредени документи по службена должност, најчесто поврзани со катастарски услуги. Мора да подобриме ефикасноста на услугите што ги нудиме. Еден од механизмите кој што сега од декември ќе почнеме да го спроведуваме е отварањето на првата канцеларија за една точка за услуги, кај што 9 институции кои што најчесто имаат контакт со граѓаните ќе ги ставиме на едно место да на исто место нудат услуга. Од општина Велес се подготвуваат за современ објект кој треба да биде во функција на граѓаните и каде на едно место ќе добијат повеќе услуги. Сакаме да направиме еден современ центар за услуги на граѓаните или граѓански сервис центар по примерот на фронт офис и бек офис, значи предна и задна канцеларија, за да може граѓаните на едно место да ги добијат сите услуги, без оглед дали услугите ги добиваат од органите на локалната власт или од органите на централната власт. Да може на едно место да дојдат граѓаните да извадат извод од матична книга на родени, умрени, венчани, лична карта, возачка дозвола, сообраќајна дозвола, пасош, имотелни, да си платат данок, дозвола за оружје и дури да има шалтер на македонски пошти за да може тука да се го регулираат плаќањето, а не сега да одат од еден шалтер на друг шалтер, затоа што државните институции се распрскани на многу места во градот. Според Законот за општа управна постапка, донесен во 2015 година, услугите кои се нудат и на централно и на локално ниво треба да бидат едношалтерски. Односно, граѓаните веќе не мораат да обезбедуваат потребната документација од други институции, а тоа за нив ќе го стори самата институција. Целта е да се олесни административната процедура, во интерес на граѓанинот и бизнис секторот, заштедувајќи им време и непотребни трошоци. Правниците сметаат дека треба Законот за општа и управна постапка да се почитува, дека тоа е обврска на општината, а не да ги препраѓа граѓаните или да им ветуваат дека ќе го менуваат законот. Слушам градоначалникот наш на Скопје, за жал правнике, кажува вика, јас ќе донесам правилник со кој што администрацијата во рок од 15 дена мора да ги решава предметите на граѓаните. Слушам, а не можам да верувам. Како може тоа, ако имаме закон за општа управна постапка, тоа е латката на органите што работат. Таму фино си пиш, во рок од 30 дена треба да се заврши постапката. Посложен случај 60 ден. Тоа е задолжително за сите органи. Не може градоначалник со негов правилник да на овие да им налага нешто пони едноставно. Мислам, далеку од памет. Истражувањата на Центарот за управување со промени покажаа дека мал дел од работините во општинските администрации директно се инволвирани за работа со граѓаните. Околу 23% од вработените имаат директен контакт со странки. Кога збориме за директен контакт, збориме за шалтерски работници или други вработени кои на било кој начин ги обслужуваат или комуницираат со граѓаните. Покрај тоа што се малку вработени што работат со странки, уште помал е бројот на тие што се обучени да ги примаат барањата на граѓаните. Само половина од
од овие вработени кои имаат директен контакт со странки поминале било каква обука за испорака на услуги, за квалитетни услуги, за комуникација со странки и така натаму. Незадоволен и од начинот на функционирањето и обучеността на администрацијата и министерот Дамјан Ланчевски. Тој потенцира дека инспекторатот нема капацитет да ги направи проверките. Ете и овој ушеден податок колку се спроведувале законите. Но... И колку се изводливи. Пазите, според законот имаат обврска минимум 5 обуки годишно. Сега, невозможно е, ние имаме мал капацитет на инспекторатите. Значи, сите вработени на цикл да ги провериме колку овој ги проверим. Не е некој едноставно тоа се прави. На граѓаните им е важно да ги имаат потребните информации за тоа како може да ја добијат услугата во општината. Кои формулари треба да ги подполнат, како и каде да ги платат административните такси и надоместоци. Голем број општини имаат поставено шалтер каде граѓаните би можеле да се информираат за услугите кои се нудат. Но од увидот на терен се констатира дека во најголем број тие не функционираат. Општините треба да имаат доволно канали за комуникација со странките или доволно да ги информираат како треба да завршат одредена услуга. Во рамките на нашиот проект ги посетивме сите општини на терен, за да анализираме како се даваат услугите на терен. Податоците покажаа дека во просториите на општините само 17% од општините објавуваат на видно место упатства како да се добијат услугите. Само 28% од општините имаат објавена информација како да се платат административните такси на доместоци и 25% имаат испечатена формулари или се достапни формуларите на лице место. Анкетата на јавно мислење, спроведена во рамките на овој проект во сите општини, покажа дека повеќето испитаници се неутрални во однос на задоволството од шалтерските работници. А само 13% од граѓаните изјавиле дека се многу задоволни од нивниот однос. За градоначалникот на Велес, дел од причините лежат и во финансиите на општините. Состојбите се драматични, би рекол дури и алармантни. Општините ни оддалеку немаат доволно финансиски средства за со успех да ги извршуваат законски доверените надлежности и да дадат квалитетни услуги за граѓаните. Како очекувам во наредниот период многу повеќе да се работи на планот на фискалната децентрализација. Во моментот фискалната децентрализација е тесно грло. Како што реков, Македонија важи за една од фискално најцентрализираните држави во Европа. Се уште е премногу мал колачот од вкупната јавна потрошувачка или од бруто домашниот производ, што се троши на локално ниво, наспроти колачот што се троши на државно ниво. Па од вкупната јавна потрошувачка, колку што ги помнам податоците, во Македонија негде се движи помеѓу 5 до 6%, а во Европската Унија е негде над 12%, зависи од држава во држава, што се влегува во тие компаративни показатели. Од општина Студеничани потврдуваат дека финансиите се проблеми кај нив, но наведуваат дека се обидуваат да ги решат проблемите и со така малата администрација. Дали се задоволни? Значи, пред точно една година имавме избори, и истиот градоначалник значи ја доби довербата од граѓаните. Значи беше и претходниот мандат и овој мандат истиот. Централната власт најавуваат реформи на администрацијата што ќе му овозможат на бизнисот пофлексибилна администрација и рационализација на институциите во државата. Бенефитот за државата ќе биде дека ќе плаќа помалку пари за плати, за фирмите ќе добијат поевтина работна сила затоа што секако ќе добиваат одредени субвенции за платите на овие луѓе. За овие луѓе нема да им виси работното место, нема да останат без работа и дури ќе се најдат многу поискористени, можам да кажам, па исполнети во работата во реалниот сектор. Со ваквите гледишта не се согласуваат експертите за локална самоуправа. Стана мода во нашава држава, правиме реформи без да отпуштаме. Ја тоа не сум го видел и можда некој Нобелова награда во Македонија ќе доби за тоа да се направи. Англија 80-тите години
Тачер ја направи таа вистинска реформа, Америка ја направи, еве Германија сите ги направи реформите на јавната администрација, ама болни беа. Имаше доста отпуштени. Еве една соседна Србија направи, поотпушти 35.000 луѓе од јавната администрација. Ние кај нас сакаме да ја смалиме администрацијата, а ниеден да не отпуштиме од работа, наводно ќе им ги понудиме на приватниот сектор. Приватен сектор да ви земе административец, да му седи по цел ден кафе да пие, да не работи. Па кој е будало приватњак да го прими? Обштиница треба да ги реформираат услугите кои се нудат на шалтерите. Во времето на развој и ширење на употреба на компјутер и интернет. Обштините треба да вложат и во обезбедувањето електронски услуги, како алтернатива на физичките. Добиените податоци покажуваат дека обштините многу малку нудат услуги по електронски пат. Тоа пред се ограничува на услуги организирани од централни државни институции кои правуваат со унифицирани електронски системи, како на пример електронските одобренија за градба од Министерството за транспорт и врски.